Естонија, за оние кои што не знаат, за време на студената војна е под Советскиот сојуз. Во 1993 година Естонија има 4 милијарди бруто домашен производ. Пред две години, 2023, Естонија има 41 милијарда бруто домашен производ. Десеткратно во период од 30 години. Ние во период од 30 години имаме успеано само три пати да го зголемиме својот бруто домашен производ. Естонија станува членка на Европската унија 2004. Точно колку нас. Најдобар пример за според Латвија. 95-та 5 милијарди. Сега има 42. Во 23-та имаш 42. Да. Што значи дека ако го споредуваме истиот период 93-та, веројатно и они имале некаде околу 4 милијарди. Повторно збориме за десеткратно зголемување на бруто домашниот производ. Во Латвија на руското малцинство им велат, ако не знаете латвиски, го губите правото на државјанство. Да, тоа може да го прават држави членки на Европската унија, држави кои што се економски силни, кои што се стратешки важни и кои што имаат силни партнери. Еве, видете, од 2004 како експоненцијално расте бруто домашниот производ на Латвија. Бруто домашниот производ ти е све.